Од денеска Центарот за јавно здравје Штип има своја официјална страна достапна за граѓаните. Преку новата веб страница граѓаните електронски ќе може да поднесат барања за услуги кои ги врши Центарот за јавно здравје Штип. Целта е поголема транспарентност и достапност за граѓаните, но и за медиумите, кои ќе може да бараат информации од јавен карактер. Дополнително, во сезона на грип граѓаните ќе може да се информираат за дозите вакцини, кои се достапни, колку и слично. Заради поголема транспарентност и достапност до граѓаните на општина Штип и подрачјето кое што го обслужуваме, се решивме да од денеска пуштиме во употреба нова веб страна на Центарот за јавно здравје Штип, cjzstip.mk. Со оваа страна граѓаните ќе може да се информираат за сите активности и новости на Центарот за јавно здравје, но исто така може да поднесат и барање за сите услуги кои што ги врши Центарот за јавно здравје, како што се барање за дератизација, дезинфекција, дисекција, барање за испитување на вода и храна, барање за земање на брисеви од работни површини и инструменти и сите останати услуги кои што ги нуди Центарот. На оваа веб страна граѓаните можат, како и медиумите, да се обратат за информации од јавен карактер, но и да поднесат анонимно поплаки, пофалби, но и да достават свои идеи за унапредување на Центарот. Со новата веб страница на Центарот за јавно здравје Штип ќе се намали чекањето за да се поднесе барање или да се добие информација.